Нашиот апел и целта на граѓанското движење за одбрана на Македонија е пред се да подигнеме свеста кај македонците со цел да бидат свесни за таа валкана игра што се игра, а тоа е да се предизвикаат судири помеѓу македонците. Се тоа само со една цел, за губитничката агенда на Зоран Заев да биде спроведена у дело, а тоа е он да влезе во власт преку широка коалиција, која за нас како граѓани е неприфатлива, затоа што ние, македонците, имаме суверено право на избор и на глас и ние сме тие што ќе бираме кој ќе владае со нас и кој ќе управува следните 4 години. На Прилепчани им порачувам да бидат позитивни како што се денеска на овој митинг и да останат такви во што поголем број да искочат на 5 јуни на избори и да поразат губитничката агенда на поранешната Југословенска комунистичка партија, така наречените социјалдемократи, и да допринесат они конечно да исчезнат од политичката сцена на Македонија, бидејќи на никого не му се потребни вакви.